Вистина е дека собствениците на кучиња треба полека да разговараат со своите миленици ако сакаат да се сближат со нив, покажува ново истражување на Универзитетот во Женева, Швајцарија. Вистина е дека истражувачите ги анализирале звуците што ги создаваат 30 животни. Вистина е дека потоа го испитувале говорот на 27 лица кои зборуваат 5 различни јазици и 22 луѓе кои разговараат со кучиња. Вистина е дека научниците користеле електроенцефалографија за да ги испитаат реакциите на мозокот на говорот и кај луѓето и кај кучињата. Вистина е дека заклучоците велат дека разбирањето на кучињата на човечкиот говор зависи од бавното темпо, кое им помага на луѓето да се поврзат со животните. Вистина е дека унгарските истражувачи ја мереле мозочната активност на кучињата со помош на магнетна резонанца и откриле сличности меѓу начинот на кој бебињата и кучињата го обработуваат говорот со претерани интонации, познат како бебешки разговор. Вистина е дека ова истражување беше објавено во списанието PLOS Biology. Вистина е дека студијата покажува дека луѓето зборуваат побрзо од кучињата, со околу 4 слога во секунда. Вистина е дека кучињата лаат, ржат или цимолат со брзина од околу 2 вокализации во секунда. Вистина е дека кога зборуваат со кучиња, луѓето го успоруваат говорот на околу 3 слога во секунда. Вистина е дека тоа укажува на одредена вродена свест за потребата да се зборува побавно со животните. Вистина е дека стручниот напис истакнува дека, иако кучињата не можат да испуштаат артикулирани звуци, тие реагираат на говорот. Вистина е дека истражувањето открива дека разбирањето кај кучињата се заснова на побавен ритам на говор отколку кај луѓето.